Недела. 22. ноември. Еве со теперот во рака. Ама мене не ми е мака. Знам само за јазовец. Во филмот. Кога го догледав. И еве што заклучив од денешниот ден, дека ако оставиш ова врата, ќе останеш без плата. Ама пак не е за ова лоза, туку за ова коза. Денес се пие боза. Деца мои, сите сте на број. Само немој да дозволите некој да ви го прави тој крој. Оти. Game over. Еве така пишува на ова капа. Јас не сум тапа. Туку ова дете сега мора да цапа. Мислев, работам. Работам бе, работам деца. Еве. Да влезам во ова джунгла моја. Оти природава ми навлезе во ова, како да речам, шупа. Ама ова глава не е глупа. Зема една лупа. И под микро, како да речем, ми фокусирам на сонцево да печи. Епа, сите сме со збор. Ама дали знаете за мојот двор? Некој мисли дека сум чор. А јас сите деца ги врзв во чвор. Предогледово да се видат лични. Не се тие деца обични. Стално бркаат време. Ама ова дете не дреме. Еден ден Господ ќе ме земе. Ама не знам кога. Оти јас не знам ни за баба рога. Епа, приказнава е заразна. Што да правиме? Кај некого е казна. Кај мене е само мазна. Епа, сега немам овде муа. Иш, иш. И ова е сува. Мислефа во ова уво нема болва. И немам дома за ова. Сега сите сме за работа. Ама денеска не е сабота. Јас сум во недела. Како празник. Што да речам? Пензионерски живот. Морам на децава, на внуцеве управо да им направам нешто диво, за да не им биде криво. Оти во земјава се е живо, дури и тој црв. Не е тој прв. Само бара крв. Во борба. И за оваа наша чорба. Епа, не знам кој е во торба. Благодарам. Затоа знам кој ќе се раѓа. А некој мене ме гаѓа. Дали сум јас, ага или паша. Сите имаме маша. Жарчињата да ги ваѓаме од огин и пламен. Во ова белица. Не знам со две лица. Само надвор. За та, како да речем, бина. А јазоцев е во јазбина. Копа длабоко во оваа плодна земја. Барам злато. Е, па сега. Не е све у златото. Времето како го доживуваме. Оти
sve je praksa, deca, praksa, praksa. Bez praksa nema, kako da rečem, iskustvo. Čego dobijete to iskustvo koje će vidjeti kako mene su brada. A ba ženski te nema da, da ima brada. To je nema da bida ženski. I zato da prekinam, oti ne znam za prekin. Oti ja stalno sam u ovaj kraj. Što? Ovo ne je raj? I ti dete samo daj, daj, daj. Ne, ne samo zemaj, zemaj. Treba i da dadete nešto od sebe. Da. Natrije ste skrijeni, vidite malo hrabri kako mene. Blagodaram. I love you, site besakam. Site, I love you all. Od srce. Ćao.